Ова видео се однесува на првата фаза од истражувањата и на наменето да ви помогне полесно да направите истражување на вашето работно место. Истражувањата генерално се состојат од три фази. Подготовка на истражување, теренска работа и анализа на извештај. Целта на ова видео е да се истакне важноста на подготовката за истражување заради подобро спроведување на самото истражување. Фазата на подготовка опфаќа дефинирање на проблем на истражување и подготовка на план за истражување. Дефинирањето на проблемот е многу важно, бидејќи сите други фази од истражувачкиот проект се спроведуваат со цел да се даде одговор на проблемот на истражување. Пораката тука е, ако не успеш да се подготвиш, се подготвуваш за неуспех. Планот за истражување вклучува припрема на план за собирање на податоци и план за употреба на резултатите. И затоа истражувачката етика мора да биде земена во предвид. Генерално истражувањата со луѓе имаат потенцијална опасност за испитаниците и истражувачите и затоа мора да се посвети внимание на прашањата поврзани со приватноста и безбедноста, односно на благосостојбата на истражувачите и испитаниците. Овие аспекти мора да се почитуваат заради одговорност проведување на истражувањата. Доколку сите овие аспекти бидат предвидени на почетокот на истражувањето, тогаш истражувачот го минимизира ризикот од повреда на етичките правила. Не е доволно да знаеш што сакаш да прашаш и зошто прашуваш. Треба да знаеш и кој ти го дава одговорот, но и како да прашаш. Овие четири клучни прашања, што, зошто, кој и како, се од суштинско значење за систематско и објективно истражување. Што и зошто се поврзани со проблемот на истражување, кој е поврзано со популацијата и примерокот, а како се однесува начинот на мерењето, односно за тоа како се поставуваат прашањата. Секој истражување се спроведува поради некоја причина, а не затоа што некој нема друга работа. Истражувањето треба да понуди одговор на одреден проблем. Проблемите за истражувањето би можеле да произлезат од секојдневниот живот, приватниот живот, професионалниот живот, теоријата и предходни истражувања. Луѓето во приватниот живот или во професионалниот живот се очуваат со многу прашања на кои им е потребен одговор. Од друга страна пак, теоријата се обидува да објасни или сугерира нови решенија кои треба да бидат проверени. А пак, резултатите од претходните истражувања може да создадат нови истражувачки проблеми кои заслужуваат да бидат истражени. Кој или на популацијата? Донесувањето за клучоци, за популацијата, врз основа на делови, е многу честа појава во дневниот живот. На пример, кога на медицинска проверка на крвта, проверката се заснова на многу мала количина на крв, додека за клочокот важи за вкупната количина на крв во телото. Постоат три важни термини тука: популација, попис и примерок. Популацијата е збир на сите елементи кои споделуваат некои заеднички карактеристики. Попис представува целосно истражување на сите елементи на популацијата, а примерок пак представува одредена подгрупа на елементи од популацијата кои се избрани за учество во студијата. Треба да се спомене дека начинот на избор на примерокот е круцијален за валидни заклучоци врз основа на примерокот на податоци кои представуваат целата популација од интерес. Во реалноста постојаното прашање е како лове на особено итера риба, со помош на различни мамки, што се фрлаат на различни длабочини, без да се знае што се случува под површината. Формулацијата на прашањата не е лесен процес кој може да се предвиди. Целта на формулирањето на прашањата е да се добијат детални, точни и прецизни информации, релевантни за истражувањето, да се стекне интересот на учесниците и притоа да се покаже почит за личното достоинство и интегритетот на личноста на учесниците. Прашањата треба да бидат прецизни, прилагодени на учесниците и без двојни прашања. Освен тоа, посебно внимание треба да се посвети на емоционалните, директивните и чувствителните прашања. Во однос на прецизноста, прашањата треба да бидат формулирани на начин така што секој лесно ќе го разбере прашањето. Јазикот треба да се прилагоди на нивото на учесниците и не треба да се користат кратенки. Двојните прашања треба се избегнуваат. Тоа се прашања кои презентираат повеќе од една идеја, а дозволуваат само еден одговор. Ова може да резултира во нејасност во ставовите кои се мерат, а испитаникот може да одговори само едно од двете прашања, а не може да каже на кое прашање се однесува одговорот. Емоционалните прашања вклучуваат предрасуди или негативни конотации, на пример фашисти, И испитаниците реагираат на зборовите, а не на содржината. Од друга страна пак, директивните прашања сугерираат одреден одговор. Формулацијата на сензитивните прашања, прашања кои се непријатни, како приход или сексуален живот, се важни, бидејќи може да ги иритираат испитаниците и затоа се формулираат на начин кој го прифаке нивното постоење или пак ги наведува испитаниците да мислат дека одредено мислење е честа појава.